Македонската одбојкарска репрезентација на Македонија ја совлада Швајцарија на вториот контролен натпревар, одигра на гостински терен, а во рамки на подготовките за квалификациите за Европското првенство 2026 година. На првиот контролен меч со Швајцарија, нашата репрезентација загуби со 3-0 во сетови, а пак на вториот меч Македонија беше подобро со 3-0 во сетови, односно 26-24, 25-21 и 25-20. За разлика од првиот контролен меч кога Швајцарија ги добиваше сетовите на разлика, нашите одбојкари одигра по-квалитетно и имаа контрола на резултатот. Никола Георгиев беше најефикасен во нашата репрезентација со 20 поени, Филип Савовски освои 11, Александар Ляфтов 9, Владомилев 3, Георги Георгиев и Евтим Речлиев, како и Стоен Илиев под 2 поени, а Тош Ефремов и Стој Чарсов, како и Филип Липединовски по 1. Со оглед на карактерот на мечот, имаше уште еден неофициален четврти сет, а во него швајцарците беа подобри со 19-17. Предходно, нашите одбојкари одиграа две контролки со Црнагора. На првиот, македонските одбојкари загубија со 3-1, а на вториот беа подобри со 3-1. Македонската репрезентација се врати во Струмица, пошто ќе игра на турнирот Чајка со Израел и со Косово. Првиот квалификациски меч Македонија го игра против Грузија на 17 август, а вториот со Грција на домашен терен на 25 август.